Ахмети со задоцнување доби роденденска честитка од МВР. Полицијата на лидерот на ДУИ му го честиташе 62-иот роденден со 20 евра, ама во вид на казна за неносење маска во затворена просторија. Исти казни добија и останатите челници на ДУИ, гости на прославата, која во понеделникот се одржа во Министерството за политички систем и односи меѓу заедниците. Сите 15 присутни во просторијата кои не носат маски добија казни од 20 евра. Казните им се веќе доставени. Првиот вицепремиер Артан Груби, министерот за надворешни работи Бујар Османи, за финансии Фатмир Бесими, за екологија Насер Нуредини, како и претседателот на собранието Талат Џафери, се меѓу оние кои ќе треба да платат казна. Сепак, функционерите на ДУИ веројатно нема да останат само со овие казни. По се изгледа ќе бидат казнети и за непочитување на забраната за групирање. Но тоа, како што велат од МВР, не е во нивна, туку во надлежност на Инспекцискиот совет кој веќе постапува. Фотографиите од прославата на роденденот на Ахмети брзо се проширија на социјалните мрежи, и тоа на денот на свеченото отворање на новата зграда на Министерството за политички систем. Ги сподели Бујар Османи. По бурните реакции во јавноста исчезнаа од Фејсбук. Интегративците се со став дека маските ги симнале само за фотографирање и дека ги почитувале протоколите, но потоа ја признаа вината и ги повикаа институциите да ги спроведат законите.